Добредојавте во уште една епизода на Мотокаст. Мотокаст е инспириран и воден моторџии и е наменет за моторџии. Во оваа вечерна епизода ќе бидеме со Перо Камиказа, легендарен и уникатен, един и единствен Перо Камиказа. За него можам многу да зборувам, од глумец до спортист, до драмски уметник, ја водеше Македонија на Евровизија и не знам што се да кажам. Добро вечер, Перо. Добро вечер. Фала на убавата најава. Во оваа епизода Перо со нас ќе зборува за едно нешто друго, бидејќи знаеме дека Перо е страстен моторџија. Така сме слушале за тебе, а и бога ми сме виделе по некоја слика. Уште од многу мал е. Тоа сакав да те прашам, од кога почна таа љубов кон моторите? Во нашиот мало Карпуш 3 првото моторче што дојде беше Solex. Тоа е велосипед со помошен мотор, напред му беше моторчето. Така. И на него скоро сите научивме, така речи, да даваме газ. Потоа како мене ме даде Господ, бидејќи ми стана многу интересно, дома искамчив да ми купат еден Pony Express, кој потоа го направив тркачки, кој возеше некаде 90 на саат во тоа време. Во тоа време многу. Точак што вози 90 на саат. Од прилика почнувавме да кочиме кај сегашна апотека Зегин, за да можеме да прикочиме за да стигнеме до семафорите на крајот од Партизанска од прилика. Так. И многу интересна ситуација. Еден од нив е сега врвен моторист, тоа е Вите, исто имаше Pony Express, и Нино, кој живееше во сегашна преку патот Мида, кој беше извреден механичар, со него заедно ги фризиравме моторчињата и обично се тркавме колку сегашна американска амбасада. Фактички почнувавме од оздола од лизгалиште, па кругот беше кој прв ке дојде по 2 литра бензин му тура на другиот. Фактички добива 4 литра бензин, што у тоа време беше вау. No. Нешто невидено. И ја увек бев трет, никогаш не бев ни втор. И се случи една многу интересна случка, да со другар ми Саше, кој исто беше надобуден автомеханичар, јас поише бев возач, али знаев како треба и што треба да се направи. Направивме една непријатна работа, проваливме во диспанзерот во Карпуш 1 и ја украдовме машината за заби. Перо, ја до сега те фалев. Само затоа што таму имаше брусилици ситни, за да можеме да ја ослободиме раделицата. И бидејќи беше петок вечер, никој не ни примети, во саботата вечерта ние ја вративме машината само место. Завршивме работа и ги вративме, само немаше тие што се брусилиците за заби, тие ги потрошивме на раделицата, а на овие другите двајца не им кажував. И трката тој ден ја почнавме и на Понекспресот има една страна за палење, ама тоа како кумплу го користев. И по прв пат им избегав и на двајцата сигурно некои 10-15 метра. И викам готово, ќе им земам 4 литра. Цел месец после. Да, ќе земам, викам 4 литра, како и да е. И на спуштање од сегашна американска амбасада надолу према ваквото, скоро некој што ја знам километар и пол пред крајот нашата трка. Камион доаѓаше од другата страна, камион имаше пред нас. Јас малце закочив за да дзирнам што да направам. Во тоа меѓувреме Вите помина. Измеѓу двата камиона имаше неверувам поише од 60 сантиметри дека имаше. Измеѓу двата камиони и така изгубив неславно и третиот пат. Ете тоа беа почетоците. Добро, одлично. Одличен вовед, бидејќи вака гледачите дознаваат зошто Перо е дел од Мотокаст, нели? Бидејќи е моторџија. Имате слики од тоа време, од тоа Pony Express, славно е, да. Ќе видат гледачите. Само малку назад ќе те вратам. Кога би требало, јас те представив на почетокот, ама кога би требало ти да кажеш во една реченица две, кој е Перо Камиказа? Што би кажал за себе? Не можете да се офати една-две реченици. Ајде, обиди се. Човек воден од космичката и Божја енергија на овој живот. Неколку пати отиден горе на тој свет, вратен назад. И не се даваш. Не е до мене. Тоа е Божја волја. Не можеш ти да се даваш, да не е до нас. Добро. Јас од оно што го гледам, ова е подкаст, иако е како емисија оди на телевизија, кога те гледам вака, знам дека си возрасен, колку енергија имаш, се чудам овие младиве, каде се? Кога стануваш и кога легнуваш? Колку многу си активен? Во 10 обично одам на спиење и во 5 саат од савајле сум генерално буден. Тоа
тоа време е најдобро и за пишување, и за читање, и за молитва, и за вежбање, и за возење точак, и за Значи, трчање. Тој ритам е кај тебе. Да. Браво, браво. Што за тебе представува моторџиството или тоа што си моторџија? Дали го гледаш како, да речеме како јас, мене ми е релаксација. За некој значи адреналин, за некој значи не знам, дружењето, поврзување со заедницата. Што за тебе значи што си моторџија? Повторно ќе се вратам од детството, значи Ако? Исто многу интересна ситуација. Јас ја имам напишано на Facebook, најубаво да ја кажеме. Како после тоа научивме да возиме мотори со брзини. Борис Дамовски, значи еден од нашите познати режисери во тоа време, после тоа Марика лето со авион заедно ја снимавме неговиот ТВ филм, го трампаше клавирот Петров донесен од Русија за жолта Т-15. И дома ќе го тепаа, нормално. Нема веќе клавир, нема веќе милје. Ама сите од мало научивме на таа 15 да возиме и да брзини. возиме мотор со брзини. Колку 4 брзини беа, така? 5. Да, и Су после заборавил. тоа е на Т-14 беше и на Т-12 што беа на рака. Ова беше веќе сериозна. 15-ката беше со еден Да. во средина имаше лим и беше изузетно многу посериозно од ова другите моторчиња. И после тоа мене ми се посреќи да дојдам до жолто кросче со собраните пари што ми ги праќаа војковците од Америка. Имав некои $250-300. Купив на старот Т-50 крос Томос. Бев на трките меѓу првите учесници на трките на Вардар. Пријавував со лажна документација, бидејќи имав само 16 години, а требаше да имаш над 18 да Нели се да тркаш. полнолетен да бидеш. Ама паднав, нели, скршив една нога и малку така другиот дел од телото. А тоа непосредно пред година ден од гимнастика направив таков циркус, ама сега беше ова од мотор. И се сеќавам како денеска дека после излегувањето од градската болница со штаката ја ставав од позади на моторот кој го поправив и одев во гимназија која е блиску. Јас живеев де факто до Никола Карев, само 300 метра вртев полукруче да се паркирам со моторот во гимназија и после се редеа многу други мотори, така да беше навистина време во кое растев заедно со моторите и со музиката. Тоа сакам да те прашам, чувството, да речеме јас за мене има, нели, објаснување, јас за себе кажувам што сакам кај моторџиството. Кај тебе е интересно тоа што, нели, повеќе професии имаш, да речеме општо земено, многу работи правиш, но како тоа го врзаш со музиката или како е поврзано? Каде се сретнуваат тие два света, музика и мотори? Види, јас бев венчан за моторите. Ова музиката и сите другите ми се швалерки. Добро. Со овој почнав многу рано и до ден денеска не оставив, што е многу ретко во 64-5 години кога што имам сполајму на Бога, сум читав сум имал повеќе ситуации кај што, нели, како сите, ако возиш многу, има шанси да паднеш или да направиш некаква глупост. Генерално можам да ви кажам дека никогаш не сум пил алкохол. Не само кога сум возел, него нашиот клуб генерално Кога патуваш, сакаш да кога речеш? патуваме, ние скоро и да ви кажам до Норвешка и назад, тоа се некаде 12.500 километра, испивме вкупно 5 пива и 2 чаши вино, ама не по човек. Вкупно. Тројца. Ова ми се допаѓа. Значи тоа е една војничка дисциплина кога ние возиме, бидејќи обично на сите овие фимрели ја возиме измеѓу 900 и 1500 км во ден. Во ден. Браво. Тоа е и сериозно. тоа има исто Тоа е една сериозно. приказна која ќе ви ја кажам сега за Нордкап, кога ќе стигнеме до тамо. Ќе стигнеме само. Она што сакав да го искоментираме со тебе е тоа чувство кога си на пат, бидејќи знам дека патуваш со клубот. Ајде прво за клубот те прашам. Клубот кога се слушаме по телефон за емисијава, рече дека скоро да направи или скоро ќе направи 1 милион километри. Може за гледачите да кажеш што значи тоа за клуб? Клубот само. Поединечно ние имаме, јас сум 986.000 километра. Само ти? Само јас. Сашо Делиников мислам дека го помина милионот. Така. Он е пред мене во тој клуб и е еден од основачите во претходниот дел на клубот Букефал, кој е некаде од раните 90-ти години.
Ето го знамето, си го носиш. Да, едноставно имаше пред јас да се вклучам активно во клубот. Тој клуб имаше преку 5-16 члена, но од кога почнаа работите да стануваат малце потврди, бидејќи на пат кога ќе трнете, ќе треба многу да имате усогласени ставови. Разногласието не е добро на пат како што ние Извини, возиме. ќе прекинам, неколку пати во емисијава ги прашувам поискусните моторџии, би ги тоа се случува, ама никој не го кажува. И велат посебно мажите, кога одиме на тура, првите ден-два е супер. Четврти, пети ден веќе почнуваат его, кавги, секакви глупости, ситници. Тоа се случува кај многу луѓе. И она што ти го спомнеш, затоа натаму ме Да, сега наведе. ќе ти кажам, нашиот клуб донесе статут дека не може да има повеќе од 7 члена. Така. Клубот. Тоа значи дека обично ние на пат одиме измеѓу 3 и 6 до 7 луѓе. Најмногу сме биле кога сме имале гости. Оваа година беше со нас во Италија Ленин Јовановски Така ги и гледав сликите прекрасни, да. да, и Тарчуловски со супругата. Тоа ни беа гости на нашиот клуб Букефал, така Значи, да дефинираме, Букефал може да има 7 членови максимум. не, И то- плюс тоа е ако дојде статут. некој на гости. Јас сум председател Така. доживотен председател на клубот избран. Значи јас сум така решија членовите на клубот. Сега правихме пререгистрација пред некој ден и статутот воопшто не го сменивме, но постар од мене во клубот и човек кој ги води сите оние документации и такви работи е Сашо Дели Николов. Друг член е Ален Јовчевски, иначе познат абдомен хирург во Македонија. Васко Караскаковски е наш граđевинар или гради згради, што би се рекло. Сега имаме еден нов член, бидејќи еден замина за Белград, Стевица Чарапич, па на негово место дојде Виктор. Значи не може да влезе у клубот некој доколку еден не излезе. Значи правилото така. едноставно не сме го нарушиле до сега и тоа може да варира под 7, ама никако над 7 членови. Така. И ќе ти кажам после во текот на делот зашто е тоа. Сега кажи ми како ги планирате овие подолгите патувања? Знам дека сте оделе, да речеме да ни раскажеш еве на кратко за Нордкап. Тоа е сериозно патување. Како се планира тоа и како се случува? Види вака. Рутер е обично Сашо Дели Николов а за смештај работи Ален Јовчевски. Значи поделени улоги си имате? Сите имаат поделени улоги. Јас на крајот од денот, бидејќи имам сосема други обврски да носам апарат да сликам, да правам репортажа од тоа што се случува Треба спомени да лево останат. десно, да. Мене ми припаѓа задачата да кажам кога тргаме, зашто тргаме. Значи тоа е војска во суштина и затоа се чудеа. Каде имате пауза, препоставувам сите тие работи. Види, во мотор, во ова што ние го возиме, бидејќи имаме слично сите скоро BMW-а, некој GS, некој како јас RT, имаме еден, Васко има Goldwing, се надевам дека ради него мораме на 250 км да стоиме, тоа е извредно голем мотор, но многу троши. Иначе, кога не е Васко со нас, и ние до 350 км возиме со еден резервоар, тоа значи е најпросто за вашите гледачи дека од Скопје до Љубљана да се одиме со 3 застанувања. Така. Де факто третото застанување го полниме резервоарот за За наредниот ден и Така. возиме Скопје Љубљана, Скопје Ново место, кога обично одиме према тие дестинации или Скопје Виена, Скопје Будимпешта. Тоа се 880 Виена, тоа е најмалата можна дестинација која возиме во првите денови. Кај нас точно се знае кога се станува, кога се трга, нема чекање, некој треба да направи она, секој што си има некои работи што мора да се ги заврши, како ја што маце полого време треба да одам во тоалет, се будам пола саат порано и кога другите ќе станат, тие моите обавези што завршени се. се завршени комплетно за да не правам кочница на другите од клубот. Говорече ти војска. Сега кажи ми, такви долги патувања, рековме по неколку луѓе. Одите, се вие однапред и спиење све или се случува Све- некојаш уште еден ден ќе останеме некаде или такво нешто. Сега ќе се вратиме на Норвешка, пошто беше една интересна ситуација. Секаде имаме спиење однапред договорено и сите рутини се однапред договорени. Значи нема
Така. ќе трнеме на слепо, бидејќи се случува кога ќе трнете на пат после возење 12-14 сати, многу е траурно да бараш барате смештај. смештај Така. или да не знаете Така. кај сте, бидејќи имате неколку, така речи, 1 сат, 2 да се избањате, да јадете, да легнете и се вајле у 6-7 да станете да продолжите понатаму да возите. Сега за Норвешка да ви кажам. Прво натаму кога одевме и да стигнете до Норвешка е некаде околу до последната точка на Европа е некаде околу 6000 километри. Ние до тоа за 5,5 Тоа од тука. од тука. Некаде за 5,5 дена стигнавме, што Така. е, мислам, своевиден рекорд, ама и своевидна глупост. И се ќе ви обяснам зошто. На враќање назад од Нордкап, со нас ни се приклучија двајца шпанци, кои се мажени, женети или како се вика тоа више за норвежанки. И кога ќе влезете во тундрата во Норвешка, таму де факто нема ни полиција ни никој, тоа изгледа како, значи тунелите се од 50-тите години, од згора вода тече и тој дел не е баш пријатен за возење, бидејќи влагате у темница, вашето светло од моторот е тоа што го осветлува. Бидејќи убаво си повозивме со брзини, со такви какви што сега не сакам да споменувам нормално. Добро. И застануваме, кога излегуваме од тундрата, првото место се вика Каутекино. Застануваме таму и шпанецот вика браво, вика оддамна, вика не сум начекал некој, вика вака убаво да се изврзаме да ви кажеме на работа, вика дека во Норвешка е дозволено 70 на сат во цела Норвешка возење. Ми ние му викаме па да бе знаеме ние по селата, по местата кај што дека Норвешка така речи и нема автопат. Аха, цело време Легуваш во населени места. да. И фино лепо гледаш камера, пишува 70 и ние кога ќе ја видиме камерата, сите кочевме пред ваквото. Како ќе излезевме од местото населено, така газ колку ти држи можноста да одиш по кривините. Так. И он вика дека секогаш седеле полицајците кога ловеле, за среќа нас не го ловеле. Правеле Ти имале работа? Првата слика што си влегол во местото од кај што фотографираат, до местото кај што те фатиле, на пример ако се 300 км, не можеш да ги поминеш со 70 на сат за непуни сат и пол. Во еден случај. Така. Сега најцрната работа. До 90 1500 евра, од 90 до 110 3000 евра, од 110 нагоре одзимање на моторното возило се носи под преса и имаш депортација од државата. Он ни збори, ние се потиме, сите вака. И после многу другачие возевме кога се враќавме према Шведска. Така. Фактички од Норвешка, Финска, па влеговме во Шведска на тоа Фимрели таа година. Тоа е, мислам дека е 2018. 2018, значи на Фимрели. Знам дека на неколку Фимрели си бил. Ајде значи да објасни прво што е Фимрели. Дел од гледачите не знаат. Сега, значи стигаме во после такви возења. Да ви кажем дека имавме изворедно време, што е чудо. Значи ние само имавме 3 минути дожд во Норвешка, во Финска и во Шведска, што е тоа, не знам, еднаш у 50 години да се случува. И ние во Норвешка имавме така речи видик, дури Русија можевме да видиме таа страна, толку беше чисто. Значи неверојатна можност и Хрвати еден работеше во бифето. Вика вие сте едни од најсреќните, вика што доаѓаат, многу луѓе чекаат, вика да се трне маглата да можете сликаат со топката за да докаже дека биле таму. Дека биле на Нордкап. Да. И стигаме во Шведска, кај што е официјалното Фимрели. И се јавува сопругата на доктор Ален, вика јас пред време ќе се породам. Што Јоа вика абе немој сега како ја тука ти ќе се пораѓаш, абе Ален дојде, не знам што е, вика ама вика добив вика болки и ние у истиот момент бека возевме стварно многу денови и многу километри. А имавме намера после да судиме маце у Берлин, па маце у Прага, па маце у Будимпешта. На враќање назад сакавме по еден ден да останеме, бидејќи имавме многу пријатели кои сакаа да бидат со нас и кои не очекуваат. Другиот ден имаше парада на нации. Во 10 сат до 12 извозевме парада на нации, официјално добивме признание дека сме присутни на Фимрелито во Сунсвалд во Шведска. И од тамо до Дахау, некаде е до 540 км, во еден ден извозевме. Во еден ден? Да, со тоа што треба да ти кажем исто дека голем дел го возевме по таа emergency лентата, затоа што доа многу турци трга тогаш да се враќаат, тоа беше некаде околу 1 август. Така. И тоа беше невидена гужва. Тоа беше втор пенал што си пуцавме.
Значи, оно потењето во Норвешка џабе беше, ваму сте возеле Не, многу. ама не, сега или ќе се пораѓа. Така е, така е. И после тоа од таму стигнавме од тоа блиско место до Дахау, тоа е крајот де факто на Германија, значи Шведска, цела Германија пред Полска. Другиот ден Полска, Маđarска, Македонија, значи уште 1600 км, 1690. И ние на пат кај Будимпешта застанавме на некој краток ручек на бензинска пумпа, или се јави и вика лажна тревога. И си се породи девојчето на 14 Нормално. август, нормално во Да. времето кога беше тајмингот, ама ние веќе бевме го готови и веќе стигнавме во Скопје, така да тоа како анекдота ќе остане за Ќе за си го сите памтите. времиња, ќе го памтиме. Ке си го памтите, да. Кажи ми, знам дека бевте на филм во Шпанија, бевте во Сарагоза, бевте во Италија. Италија. Норвешка, Данска, Шведска, Словачка, многу, небројано. Значи јас мислам дека околу 15 имам јас. Да? Да, Сашо Деликов има преку 20. Ајде објасни ни Васко малку има за гледачите, 10. не знаат сите што значи филм рели. Филм рели е, сега ви, да ви кажем, јас за тоа имам многу други слики кои не ви ги праќам бидејќи се кинете од смеење. Затоа што тоа е 68-машка приказна. Хипиците во времето направија сем што беше хипи покрет, направија и филм рели. И сега тие истите што 68 имале 20 години, сега знаете колку години има. Добро. И обично Не ги броеме. во камп доаѓаат и таму по пижами го прават, го представуваат целото време. И тука се пијанат до зла бога, се дружат меѓу себе, со години заедно биле. Знаете, кога ќе поминете 40 на Так, години так. заедно на сите тие филм релија, постојат неверојатни дружби со нив. Многу се интересни приказните, без разлика што на некој можеби ќе му стане и дегутантно бидејќи се од постарата генерација, ама како оди времето, така и ние одиме во таа генерација, така да знаеме што не чека. И во една Зборот ситуација, беше само да во една спомнеме ситуација, за гледачите да знаат дека филм рели е нели меѓународна моторели која што се одржува секоја година во различна држава, но е многу посетен, нели? Тоа е огромен. бар некаде собир. измеѓу од најмалку има 1500, а најмногу околу 10.000 мотори. Така, тоа е сериозни Што е собири. сериозна бројка. Да. И обично тие што се радикалните, сите спијат у камп. Никој Так. неќе да спие по хотели, никој неќе ние сме од тие малце понежите бидејќи многу километри возиме Сакаш да се одмори и човек. сакаме да се одмориме, да се истушираме бидејќи нас запанети не чекаат многу километри, а таму се случува уште една многу интересна појава, да тие што се над 82-3-5 години, децата нивни со коли ги носат со се мотори на приколица пред самата капија на филм релито, им ги стовараат моторите, они влегуваат низ капијата на филм релито и фактички им го признаваат и тоа Биле на филм рели. биле на филм рели и такви има платинасти, мислам дека има преку 1000 такви платинасти луѓе кои се над 80 години. Сега може да замислите како тоа отприлики Добро, изгледа. ама Извини, една исто анекдота Ајде. во Задар, еден пријател кој прв пат од Охрид, Жика, дојде и они мисле дека филм релито е место кај што има журки, техно, такви работи. И одиме, доаѓам оре, кај се, вика, женските. Му викам се, чакај да се избањам, вика, со те па во Охрид, дека стигнав Задар беше тоа филм рели, 2008-2009 година. И се намирисал се на парфем мисол и сега одиме во кампот. И баби хеклаат, а паркирани голдвинзи. Кај се море девојките? Му викам се спремет, му викам натре, ова мајке им, татко им се, и шета, бе вика една не видов море, си дали се спремет? И на крај му викам, Жика, овие се тие, му Тие се викам, тие. о брат, јас утре си одам од тука, вика. Така да, многу интересно тоа. Тоа видовме многу држави, се спределивме со многу луѓе. Ние важиме кога ќе се видиме со тие што се гледаме скоро секоја година за едни од најдисциплинарите возачи, бидејќи кога ќе се гледаме обично пиеме или кока-кола или што ја знам кисела вода, многу ретко пиво и така натаму, бидејќи наредните денови знаеме што не чека. Така. Перо, ако те прашам за
твојот дел, значи од животот како спортист, исто, ти си цел живот и спортист. Ако почнам тука се запишам за да не заборавам некој спорт, знам дека има многу од боречки вештини не можеш, не можеш, не можам ни ја да пропратам све. Маратон, тоа запамтите дека од 2012 си активен, нели? Полумаратон беше и навака до сега. Да, маратони, читав од големи планински Скопје до трки, Будимпешта, до Прага, до Нью Йорк, Нью Йорк, до Париз, Лондон, секаде. Рим, Така. Прага. Дали може да најдеш некоја поврзаност, како што те праша за музиката, затоа сакам за спортот да прашам, помеѓу моторите и спортот, бидејќи Со еден збор, истрајност. истреност, нели? Да, и фокус. Така. Токму тоа го препоставувам, викам да те прашам. Ние Бидејќи во Словачка имавме тогаш една интересна група. Бевме од овие, иначе Ален Јовчевски и Стивица Чарапич, кој сега веќе не е член на клубот, се исто маратонци. А јас го држев рекордот во клубот по истрчаност во Бугарија од 100 км на планинска трка на Витоша со 8600 км, 8600 денивелација. И Ален Јовчевски ми го зема приматот пред 3 години. Отиде со мотор сам до Каподокија, истрча 136 км и наредниот ден се врати назад во Македонија. И така наредниот ден се врати? Да, така јас го изгубив приматот во клубот за најдолга трка. Значи, во клубот сме претежно луѓе кои се бават интензивно со спорт кој е навистина захтевна, приказна, а адреналински, никој од нас не може да се откаже од таа работа. Јас бидејќи имам сега некој мал проблем со коленото, кој го оперирав, сум префрлен на точаци и па на 2 тркала и палко својам за по некоја златна медаља и така натаму. Затоа те прашував, бидејќи напори бара сериозни и возењето мотори над 1000 км, 1500 км дневно да извозиш, многу помлади луѓе не можат. Тоа бара спремност, физичка кондиција, сега, фокус и така натаму. Затоа и те препрашав околу спортовите како се е тоа некако двојно поврзано. Да ти кажам сега, ти ме праша за зошто возиш мотор. Единственото време во кое 250 или 350 км поминуваш без никој да те гњави, сем сами од себе си. Добро. Кацигата ставена на тебе, така. Фокусот на тебе. А си правиш само ове со кацигата? Пак ќе се отвориш малце визирот, па ќе си правиш се ти што ќе сакаш. Така. Никој не си веќе теледиригирано тоа дека треба да направиш ова, треба да направиш она. И едноставно кога дојдеме на пумпата, сите сме као нирвана. Нели? Значи, толку сме одморни со тоа што сме уживале во себе. Психички одморни. И психички, и физички. Физичкиот напор во моторот е поврзан со фокусот. Така. Значи, морате да многу да внимавате. Ние, генерално, кога возиме на пат, на подолги релации, возиме измеѓу 140 и 160. Тоа е договорена брзина, но многу пати знаеме да ја пречекориме кога ќе ни стане на автопат досадно. И на секоја наредна рута која ќе одиме, се договараме, викаме, ај од сега нема да возиме. Нема да возиме тоа повеќе од 160 и обично тука околу 150 се движиме, но секогаш таму некаде последниот дел од рутата сакаме маце. Полиција не ја гледа емисијава, значи до 130. И да ја гледа полицијата емисијата, например во Хрватска, ако возиш до 150, а 130 дозволено, немаш никаква казна. Знам дека така, се шалам, бидејќи нели се залагаме за безбедно возење. Да, сме се држале во рамките на можностите, али сме ризикувале генерално по некои 50 на 60 км. Од тие престрацачите со коли не ни се случило до сега таква работа. Не се случило. Во Данска ми се дупна гума и на најголемиот дожд што можеше да постои, а пошто таму во Данска нема од страна трета онаа лента emergency така, лента, така речи на некој метар стоевме со моторите, има ФМСМ златна картица и 4 сати чекавме да дојде ваквото, на крај си го туривме сами чепот на мојата гума, го залепивме таквото и онди доаѓаат, вика да ни подпишете, му викам, ќе ти подпишам на тој свет. Толку дошт не сме искракале никогаш како тогаш. Добро, толка и патување. Има уште една случка во Словачка со Сашо Дили-Николов, стигнавме во една планина каде што немаше ништо друго сем борови високи, големи и некаде не до 600 метра бевме. Опилика качени и почна да врне дошт. Ништо, немаш каде да застанеш. Најдовме на автобуско станиче кај што некои двајца колеги
Само со пофармерки беа и по некои јакничиња моторџиски онакви летни. И се сокриле таму. И тука се сокриле и дремат и ние влеговме со нив, се забутавме, си облековме кишните одела, чекавме на 10 минути. И викам: Сашо, идеме ли? Идеме. И тргаме ние со Сашо. Имаше уште 100-200 метра денивелација за качување со моторите, почна град да паѓа. До спуштањето доле до градот, прв што беше во пред крајот на Словачка, де факто пред Будимпешта, пред Унгарија, 30 км возевме по град. Вилте па град. Да. Ама знаеш што е трикот? Немаш каде да застанеш. Нема каде. Значи и да сакаш да станеш подбор, броите се горе, а патот е доле. Да. Таму е едниот пат, таму е другиот пат и ти си тука. И немаше друг избор, требаше или да седиме да не мава град, да не толчи, или да возиме. Или да возиш, така. И Господ напред стигнавме живи и здрави долу во градот, кој е на некаде 30 на километра од местото кога почнавме се спуштаме, и од таму од 7 степена во градот беше 42. Така да тие температурни разлики кога возите мотори се многу проблематични за луѓе кои немаат фокус. И може да се случи сешто. На враќање од Шпанија, после поминати 14 дена во температури измеѓу 35 и 40, влегуваме во Словенија прв пат на 29. Тоа беше такво леснување и еден камионџија доаѓа од Штип, вика: браќа, облакајте се, вика, влагате у црн облак, так. Немој да ве лаже ова, вика, за 10 км, ај, вика, мој збори глупости. И точно како што кажа човекот, знаеш како во Хичкок филмовите, возиш еден гледаш црна завеса и многу дожд. Да. Од таму до Загреб, некаде околу 280-300 км возевме, така речи на позади на колите од фаровите. И на раквици, и кишни одела, и све имавме на себе, облечени, значи, по сите прописи. Кога стигнавме, не можевме, додека стигнавме во Загреб, во хотелот кај што бевме сместени, не можевме да си сушиме за наредниот ден да тргнеме назад за Скопје. Ќе морам да те прекинам, ние очигледно моветов ќе си го продолжиме некојаш во друга прилика пак, пошто ние убав. Сега е на друга твоја страст и професија своевремено. Ти како глумец знам дека во Суботички театар имаш над 600 представи. Казалиште, позориште, гледалиште, таму имам некаде околу 600 представи одиграно. На Плюс шала имаш неколку, нели, играни проекти, филмови? Имам серија 13 епизоди во Трзија Скопје, така. Имам повеќе ТВ филмови. Таа е легендарна, веќе сакав посебно да ја Мари извојам. Гретос Авион, Пикасо, тој што ја краде сликата, што е повистинска приказна направена. Имам за чудо повеќе научници играно, а бев многу лоши по физика и по хемија во школото, така да ја физика и хемија уствари научив на стари години, кога кога станав глумец некаде околу 30 години, и анјони и катиони што се го игра Фараде и Никогаш не е доцна. И така. Сега, како глумата или тоа што си бил глумец може да го поврзеш со пак нашето моторџество? Има ли некаква спојка? Види, знаеш што е трикот? Дали е фокусот цело време што го збориш или? Тоа што ја и убудва, си носев мотор. Ако носиш мотора си глумец, има многу други предности. Нели? И у Суботица, знаеш како носиш мотор и кога си со мотор си секогаш во предност. Сега две прашања, прво едно, дали со глумата заврши или му оставаш просто да се случува па нешто да има? Види, јас некогаш сум воден од инстинктите, кои се уствари главната космичка енергија која секој од нас ја поседува. Тоа се патиштата кои некој не ги покажува. Да. Сега, кога ќе видите дека една работа не оди и дека ќе изгубите многу време за да докажете нешто што нема да може да го докажете без многу познавање, тогаш преоѓате на нешто друго доколку имате повеќе карти во шпилот. Знаете, кога се дели вториот шпил, па имате 2 аса, па во вториот делење добивате уште 2 аса. Така. И тогаш е многу интересно кога јас, например, од Суботица, после 600 и кусур одиграни представи, со Раде Шербеџија, со Љуба Тадич. Тоа во 84-89, за 5 години некаде, така? Да, така е. И после тоа се оженив тука, се земав жена и играв уште година дена додека најдоа замена за сите представи. Така. За мене во театарот, во Македонскиот народен театар ми кажаа дека треба да статирам за да можам да научам македонски да научиш да глумиш. Да,
При тоа јас на истиот му кажав може да го свртиш глобусот, иди на Антарктик да не го погодиме, да гаѓа со пикадо и можеме да случајно или во океан да биде тамо кај што не сум играл. Со Суботичкиот театар одигравме така речи во целиот свет имам играно представи. Така. Ако Мексико, сега некој ти Чиле, понуди Боливија, улога на моторџија. Таков лик дали би играл и што би му дал на тој лик? Види, во Трзвија Скопје играв моторџија. Во Пикасо играв моторџија. Значи секаде моторот го има врзано за мене. Така го врзуваат. Да, секаде го врзува. Што би му дал ти на тој лик? Пошто нели глумецот го на некој начин му дава на ликот Да ти своји кажам, атрибути. најтешка улога до сега од сите што сум одиграл во филмскиот дел, во ТВ и филмскиот дел е Пикасо, бидејќи таму не се играв единствено себе си. Во другите улоги генерално се играв себе си. Така. Значи, дел од мене поврзано со карактерот кој сум го играл. Во Пикасо играв сосема еден друг лик и таму ми беше како глумец најтешко, но и една од најдрагите улоги кои ги имам одиграно. И Алјоша Симјановски, режисерот на филмот, а и Дубравка Киселичка, која беше тоа со мене во тој филм и Наташа од Белград. До ден денеска кога ќе се видиме се ќе каква смо тоа филм одиграли, мајсторе. Така. Тој господин викаш, тоа е обично ради вас. Така, Не, оставите те прича и така датамо е. Морам сега, бидејќи многу скоро се случи, а и твојата кариера е во главно, нели, музиката е врзана со тебе, имавте прекрасен, успешен концерт со Меморија, 40 години. Жал ми е што не бев тука, во Македонија не бев и не присуствував, знам дека беше многу убаво. Може ли со твои зборови да ни раскажеш што се случи? Ние ќе пуштиме во емисијата едно видео кратко за самиот концерт, ама како ти го доживеа тоа? Од она што страна го гледав е прекрасно. Меморија направи реunion 2017 година во Метрополис арената, која после нашиот концерт ја срушија. После направивме уште еден во Борис Трајковски 2022 година и тоа отприлика укрстивме факултет, магистратура и докторат. Добро. Сега беше докторат. Овој беше докторат и сите оние што беа на концертот, дури и ние, бидејќи тоа што беше употребено Intelligent Artificial, тоа што беше позади нас на голем LED скрин, преку 100 квадрати, а лево и десно имаше исто два големи скрина, ние го немавме видено. И Давор Јордановски, нашиот Го немавме видено? Ништо не, ние гледавме сликички некои кои не беа поврзани и овој Давор клавиатуристот вика: "Абе, цело време окото ми одеше на десно", вика, "Он можеше, ние бевме генерално свртени према публиката." Така. И вика цело време некако вниманието ми бегаше, вика према: "Абе, човече, знаеш колку е добро." И сега од кога го видовме монтирано, навистина сме направиле концерт за Ама имавте и паметење. поддршка од колеги и колешки. Знам дека беа неколку познати наши пејачки Види, таму, Адријана беше. Адријана Јаневска го отвори концертот, Така. после тоа имавме Тапанџика Илова, една многу фина девојка, заедно со Зрладџијата. После тоа беше Сара Мејс со харфата, Така. па беше Дани Димитрова, која е наша колешка, а иначе ти кажем и Адријана вози мотор и Дани вози мотор. Знам, Андријана ми беше во емисија, а Дани планираме да ја и Дани викнеме. вози мотор, така да ради гушт само на нас тројца си ја направивме и моторија, отсвиревме на концертот. И тоа слушнав, затоа те И прашувам. Purple Smoke on the Water, тоа се парчиња кои нема да ги ставиме во официјалниот концерт, бидејќи ради авторски права може да ни го скрата цел концерт. Но ќе Така, го оставиме како клипче, па ќе го туриме, па ако го трнат, Па го сега, трнат, да. па сега. Ама нема да биде стајано во Така, целиот така. концерт, да си направивме голем мерак. Во суштина и мислам имавме еден лик кој е во количка и за кој песната има напишан нашиот нов гитарист Рубин Димковски, Филип Николовски, и тоа беше навистина исто многу емотивен момент. Така да целиот концерт на Меморија траеше 3 сати во свирка, никој не 3 веруваше. сата во свирка. Ама во регуларна свирка и саат време имавме предгрупа. Значи 4 сата траеше концертот, што кај нас е многу ретко. Да може и сега главното Тоа е прашање е сериозно. како издржавте. И сега ама викам и главните 3 збора кои се: солзи, љубов и емоции. Сите ги употребуваа овие 3 збора. Како е тоа возможно? Јас не можам ни јас да го одгатнам тоа. Така. Добро, дефинитивно без љубов, без емоции, такво нешто не се прави, верувам. Колку сакаш да го глумиш, не може да го изглумиш, тоа е сериозна работа.
Сакаш да кажеш нешто, ма? Сам ти кажам на помладите генерации да не им биде примат секогаш парите. Ако направите нешто што е многу успешно, после тоа сами ќе ве бараат. Да не приправење нешто што сте имали идеја, имав идеја ова да го направам. И Така. не можев да замислам да заштедам на нешто. Па добро. Значи нема уопште во ниеден момент мало размислување, нема да направиме 3D artificial, нема да направиме голем LED screen, нема да направиме она, све што замисливме направивме. И тоа се виде. Мојот став е дека за се во животот, секој проект што ќе го почне човек во животот, ако не го прави со љубов, Ти можеш да го правиш со љубов, ама при тоа љубовта може да во љубовта малце се штедиш, да не се даваш 100%. па тогаш не е со љубов, остави сега. Ова за крај ќе ти кажам, него ја минувам колегата за првиот концерт. Ние за првиот концерт 10 месеци вежбавме. И тој ќе дојде време на време, у месецот еднаш ќе вежбаат. И вика, добро бе, вика, матури, вика, што е ова су тепавте од вежбање, вика, што вежбате, вика, филхармонија ли сте, што сте? А викам, за да споделиш енергија со публиката, мораш тоа да го доведеш со совршенство, да ти веруваат многу дека тоа што си го работел искрено. Бе, доста со тие глупости. И иначе тогаш ние имавме преку 6-7 илјади луѓе во саем, а истиот колега немаше ли 300 луѓе во една сала мала во салата и после известно видување му викам, колега, како? Тоа нема везе, вика, дека ви ги знаат песните за тоа. Му викам, да. И тоа и сега се случуваше. Так, и так. голем раритет е дека нашиот нов гитарист 80 пати патуваше од Прилеп до Скопје со кола, доаѓаше на проба и се враќаше назад. Браво. Сега, музиката, дали си инспириран возењето на мотор, или кога возиш, или кога се возел некаде, ти инспирирало да направиш песна врзана со моторите? Дали таква инспирација ти дошла? Види, после мотори како е направена, мислам дека не може никој да направи... Добро, секогаш има простор за нешто убаво. Не викам не, ама тоа е со намена. Кај мене нема песна со намена. Јас никогаш не сум бил наменски автор. Наменски да, за нашите двајца пејачи, за Апостол Икономов Поце и за Ристо Самарџиев. Јас генерално не сум пишувал песни, сум пишувал ама за серија Бумбари. Така. Таму пееше на Ристо Шишков Малиот и Тони Михајловски, една плејада на глумци, таму 11 песни направив. Тоа беше панк еден мој период и генерално јас не сум пишувал песни за други пејачи и се што сум имал сум го базирал врз овие двајца пејачи. Добро, јас мислев како инспирација дали ти дошло, од тој аспект те прашував, Инспирација ми убав одговор дошла, даде. но за песни што сум ги направил за Така. за пејачите што ги имаме во бендот. Добро, И ние сме редок бенд со двајца пејачи редовно. би те прашал дали може да издвоиш нешто од аспект на социјална одговорност, што како моторџи, како мотоклуб сте го правеле, има ли нешто што сте направиле, што би сакал да го истекнеш горцом на тоа? Пошто обично клубовите прават такви нешто, затоа те прашувам. Еве меморија сега, на пример, во првите редови сите имаат коњопои, така ги викаат, нели тие? Да. Ние ги имавме инвалидите од мобилност, 50 со колички. Нашите VIP гости беа од Браво, мобилност. браво, Ги имавме како гости со детско село, браво. преку 100 деца. Имавме, Знаеш дека за голема- нив работев 5,5 години. да, имавме Браво. голема екипа од МС, од мултиплекс скрелоза, мислам дека околу 50 или 60 гости. Имавме од Даунов синдром со родители околу 100 деца. Мислам 100 вкупно, 50 деца и 50 родители. Така. Така да, Браво. Значи ова никаде не до заборавна сега, вечер сте им приредиле. Ме праша, ти кажав, иначе ние со тоа не се ниту сакаме, тоа ни е обврска на сите луѓе Така е. да Да ја помагаме покажеме- својата заедница, нормално. Да покажеме дека и тие луѓе имаат нормални желби, чувства како сите ние. Не се ништо различни, дури се многу поемотивни и многу поумни од нас што Бог ни дарил све. Така, ти благодарам за ова, многу убаво го кажа. Дали, пошто сме на крајот на емисијата, би имал некоја порака за овие помладиве моторџи, помлади по стаж моторџиски, нека по години, некоја порака за помладиве, а може и за поискусните, пошто ти си поискусен од многу искусни,
И една порака за општо за гледачите на Мотокаст. Возењето мотор е слобода. Лична определба. Не може никој да натера со сила да возите мотор. Може да ве натераат некојаш со сила да одите во музичко училиште. Ама да седнете на две тркала, тоа Тешко. не постои. Тешка работа. Тоа е толку голема љубов што не може да се одвоите од неа. Тоа е, така речи, брак кој трае. Брак кој може да ве однесе во сигурна смрт, но може да ви подари такви вансериски можности и моменти во животот што не може да се споредат со ништо. Еве сега за крај само да ви кажам дека овие денови екстремен колега, иначе триатлонец, Стојан Поповски, веќе граби према 400-500 километра. Он вози во зима и во лето, сега по овие времења, ако го најдете Стојан Поповски, би ве советувал да го викнете во некој од наредните Ете, ти и не сидаш ќе го да, викнеме. од наредните емисии. Тоа е човек кој вози низ целата година. Смени повеќе мотори, сега вози BMW 1600 GTL. И јас сум воодушевен, бидејќи во него се гледам себе си уште кога бев помал и кога не броев километри. Така. Убава порака за крај беше ова и убава напомена, а ќе оповараме заедно. Стојан, драги гледачи, време е за рубриката Мотообјектив. Погледнете ја и ќе се видим повторно во студио. Добре дојдовте во уште една епизода на Мотообјектив. Кога станува збор за мотоцикли, митовите и погрешните перцепции често ја засенуваат реалноста. Денес ќе разобличиме некои од најчестите митови за мотоциклизмот. Митови во кои можеби и самите верувате. Мит: кацигите не помагаат вистински. Еден од најупорните митови е дека кацигите не прават голема разлика во случај на несреќа. Но фактите говорат поинаку. Истражувањата покажуваат дека кацигите го намалуваат ризикот од смрт за 37%, а ризикот од сериозни повреди на главата за речиси 69%. Размислете за кацигата како ваше осигурување на две тркала, буквално. Мит: гласен ауспух спасува животи. Уште едно популарно верување е дека гласните издувни системи ги прават моторџиите поприметливи за другите возачи, спасувајќи животи во процесот. Реалноста: поголемиот дел од звукот од гласен издув се насочува позади мотоциклот, што значи дека возачите пред вас веројатно нема ни да го слушнат додека не биде предоцна. Видливоста е многу поефикасна од звукот. Инвестирате во рефлективна опрема и силни светла. Мит: сите моторџии се зависници од брзина. Многумина ги гледаат моторџиите како луѓе што бараат возбудувања и секогаш ги поместуваат границите. Но вистината е дека поголемиот дел од возачите ја приоритизираат безбедноста и ги почитуваат ограничувањата на брзината. Всушност, многу моторџии ги користат своите мотори за секојдневни потреби, како што се одење на работа, семејни обврски, патувања или дури и хуманитарни настани. Станува збор за страст, а не за безумност. Мит: моторџиството е само за мажи. Мотоциклизмот често се маркетира како активност доминирана од мажи, но ова е далеку од вистината денес. Жените возачи се се побројни, а организациите посветени на нивно зајакнување се во пораст. Од секојдневни возачи до авантуристи, мотоциклизмот е за сите. Примери за ова дадовме во неколку претходни епизоди на Мотокаст. Мит: мажите возат мотори како одговор на кризата на средни години. Еден од најчестите стереотипи за мажите моторџии е дека возењето мотоцикл е симптом на криза во средните години. Во реалноста, мажите на различна возраст се одлучуваат за мотоциклизмот поради страста кон возењето, уживањето во природата или потребата за практично и брзо превозно средство. Возењето мотоцикл не е фаза, тоа е начин на живот. Мит: моторџиите се членови на банди и се криминалци. Благодарение на филмовите и медиумите, постои мит дека сите моторџии се дел од банди поврзани со криминал. Вистината е дека огромното мнозинство моторџии се обични луѓе, инженери, наставници, лекари или занетчии. Многу мотоклубови се вклучени во хуманитарни активности, организираат добротворни возења и градат заедница базирана на братство и солидарност. Се надеваме дека со разобличување на овие митови, не само што расчистуваме со недоразбирањата, туку и помагаме да се премости јазот помеѓу моторџиите и остатокот од општеството. Да продолжиме да ги рушиме стереотипите, мит по мит. До следната епизода на Мотообјектив, да сте ми живи и здрави. Ви благодарам што бевте уште една вечер со нас, што проследите уште една епизода со нас. Вечерот со нас беше Pero Kamikaza. Мислам дека споделивме доста работи што до сега многу не ги зборувал во јавноста, бидејќи бевме многу фокусирани на моторите и искуството околу моторите, многу по мене емотивни, искрени, приказни, убави анекдоти.
и на крајот секако ни даде убави совети и препораки. Доколку ви се допадна ово видео, ве молам на крајот лајк и сабскрајб и секако споделете со вашите пријатели и роднини сите што ве следат на социјалните мрежи, секако следете го Мотокаст, следете ни во наредната епизода каде што ќе слушнете многу возбудливи приказни. До тогаш, бидете ми живи и здрави.